Продолжуваат препукувањата меѓу власта и опозицијата за законските измени за изградба на автопатиштата од Бехтел и Енка. Од опозицијската ВМРО-ДПМН и денеска реагираат дека владата го злоупотребува механизмот за гласање закони со европско знаменце, за како што велат побрза постапка и без дебата во собранието, повторно да се донесат закони кои се во спротивност со правото и уставот. Тоа е договор кој што е заснован пред се на закони непостоечки. Закони кои што сега влегуваат во собранието им ставија европско знаменце, не случајно, затоа што тоа е единствениот начин да ја избегнат јавноста. Тоа е единствениот начин да ги скријат работите и да нема јавна дебата. СДСМ нема да дозволи хаос и блокади на ВМРО-ДПМН и левица за коридорите, одговорија од владеачката партија. За нив нема ништо спорно во европското знаменце на петте закони кои ги предлага владата, кои според нив гарантираат поевтина и побрза изградба. Ке ги искористиме сите механизми што се на располагање и преку соодветна законска постапка ке ги донесеме измените на петте закони кои гарантираат поевтина и побрза изградба на делниците од коридорите. ВМРО, ДПМН и Левица сака да создадат нов хаос. Се огласи и од ДУИ, сметаат дека вчерашната одлука на владата за пет нови закони за олеснување на изградбата на автопатиштата е одговорна и како што велат во интерес на граѓаните. Неразумната и неразбирлива блокада на ВМРО, ДПМН и Левица според нив ја чини безпотребно државата и граѓаните над 150 милиони евра поскапа и подолга изградба. Но од владеачките партии се уште нема коментар за вчерашната реакција од делегацијата на ЕУ, од каде побараа одговори од властите за ставањето на европско знаменце на предлог законите за коридорите. Оттаму порачаа дека европското знаменце не е оправдано и нема врска со реформската агенда за ЕУ и подсетија дека тоа не треба да се користи за скратување на јавните консултации или за решавање на процедуралните тешкоти во законодавниот дом.